Добро дошло што видео на Инди каналот. Као што гледате, малце пуцаме брат, иако нам вежбано две недели, ама нема врска денеска што снимаме денеска контот што најмногу го сакам, брат. Најмногу сакам да реагирам на хейт коментари. Мислам нема да има само хейт, ама најмногу сакам на хейт коментари, тие што не знаат. Знаете, не за друго контент ми прате и прегледи ми прате и пари ми прат. Денеска ќе реагираме на коментарите од песната Инди хейтери верзија 2. Сите прв линк од дескрипцијата, слушнете, се извинувам што ме снема малце, ама имаше проблем со префрување на снимките од behind the scenes и беше планот одма да излезе behind the scenes после песната. Има 55 лайка, 17 дислайка, 17 ги опушат. Цар сум. 500 прегледи сега за сега, изи брат. Како што гледате 4K, прва моја песна со 4K, јел некоја многу, мислам дека можеме да почнеме со коментарите, така да кажам прв линк од дескрипција да изгримиме до 1000 прегледи што побрзо стигне со песната и фоната ме на инста Инди зверство 2 ера многу нормално. Јел некоја многу одиме со првиот и според мене најзверскиот коментар. Тие што стајле дисојк мислеле дека таму се симнува песната. Па јеби га брат, тие што стајле дисојк се потинтелигентни за тоа. Еве го каре ти одма братов ми влезе брат, многу, многу хейтерски некако брат. Но многу љубоморни јеби га. Не читам лайк на коментарот да не плаче. Ако не те бива чему брукање брат, и тебе не те бива за живење, па живееш брат јеби га, дајде видиме ти шо преш. Ке си ставиш детско банерче, што се прави на Paint, и за тоа ќе ти видат потребни боја позадина една. И боја во ме симната брат од Google. Нема ништо свое брат. И боја во симна, усер не, цел банер моја симна. Логово брат, побода не го гледам, поградо него не. Женска 20 години нема. Ај дали има прва? Реши ги бре. Нака песната сега, тиджи брату, ти си појако од песната. Од име Шпанке Сау, најдобро до сега. А зна се брату мој. Многу нормално. Талеска Матеја, оган, не. Ти си оган, поголем него песната. Ја не сакам обична, сакам ја бедбич, тоа многу ми пишува, многу ми кажува дека е најак дел. Значи кинење брат. Знаеш дека ако пуштиш рендер на 4K 60 FPS, а снимаш со тостерот на баба ти, всушност не е 4K, а брату, знаеш дека ти додека не си земеш монитор со 4K, нема да видиш до крај на животот 4K. Реши го бре. Пап, а избриши го. А? Ко сум бришувај коментари брат? Брат, че. Те ми се взем потинтелигентен, ама да толку не, брат. Јеби га, значи, ти ако знаеш малце, ја имам на мојот канал, затоа што не сум ко тебе некултурен најпрво, јам на мојот канал црни зборови. Е, са, тие зборови ти што си ги пишал у тој некој си коментар, што не го имам ни ја видено. Е, тие зборови, брат, се у таа црна листа. Зава, тоа не го знае затоа што ти си брат потелегентен. Веќе му пиша, ќе ти кажам на што сега каже Силва. Гле, значи ја ме вреѓа, ја ме сака девојка кај мену коментари да се најде. Па јеби га брат, фоверс, то фоверс, дали има и тоа јеби га, кај мене девојки ќе бара. Јеби га брат, сакаш, ја моментално 10, идам на 11, а сакаш ако еве 2-3 ќе ти давам брат, не ми е проблем мене, ја можам да си најдам онма. Лево, десно брат, онма се лепат брат, јеби га. Кингес, браво за тебе браво. Сара М1, валја така се чита. Сите женски хейтери. Кјути, тоа мислам дека е зова. Ова ми беше на коментар, као не сакам обично, сакам ја бит бич. Тоа ми е најако нешто од цела песна, брат. Знам дека беше малце кратко, ама јеби га, важно ги реши всите. Кратко, ама сладко. Најаче, цар сум. Фонета ме на инста, Индизерсо 2ра. Иначе, да, шо се случи? Слушайте, шо се случи? Гледайте сега, ова не ли убава мауче шо правев најдоби едити у Македонија? А е пошироко е пасова мауче и гледайте шо ќе се деси сега. Так. Добро. И јам пари, брат, јеби га, затоа фрвам. А тие ваквите шо хейтаат братот, мама и тато ќе барат, многу нормално. Така да јеби га се купив нов маус, така да јеби га нешто не е скуп, ама за тие шо хейтаат е скуп. Не врски лекам многу, не знам што треба кажам. Ние се гледамо на реплика, како на крајот се кажува и да. Така, никад не се откажувате заради хейтери, туку смејте им се, ко мене, брат. Јеби га, брат, на неуспешни луѓе кои сака неуспешни луѓе. Царс, не се гледамо на реплика, како на крајот се кажува рапа, па, па, и пузер.